Уметничката пролетна угада продолжува. Скопје танцов оркестар со современата танцова представа Кожа во Центарот за култура Ацо Шопов во Штип. 10 мај, среда, 20 часот. Најновото од Рисима Рисимкин. 5 до 12, балет од Сплит во кореографија на Игор Киров. Центар за култура Ацо Шопов во Штип. 13 мај, сабота, 20 часот. Во пролет и уметноста е поубава. Ве очекуваме, уметничка пролет. Универзитет Гоце Делчев, Штип.